15 пратеници со различна партиска, етничка и верска припадност, како и независни пратеници, им се обративме на тројцата председатели и писмено, со должна почит, ги замоливме за средба и наше вклучување во преговарачкиот процес. Освен СДСМ, двете други партии, ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ, нас едноставно не игнорираа. Потоа ги поканивме на јавна расправа во парламентот, на која повторно двете партии не удостоија со свое присуство. Нам не ни преостана ништо друго, освен самите како пратеници, веќе 17 вкупно, да ги предложиме измените на изборниот законник според консензусот што го постигнавме како иницијатори заедно со СДСМ. И кога зборуваме за принципиелност, навистина не интересира да објаснат колегите со кои аргументи ги оспоруваат демократските предлози за отворени листи, еднаков број мажи и жени на нив и една изборна единица. Сите предлози водат кон демократизација и плурализација на општеството и демонополизирање на политиката, ама исто така и кон поголемо влијание на граѓаните во изборот на своји представници и во собранието и во локалните совети. Конечно, да подсетиме дека нашата иницијатива започна уште во септември, кога имаше повеќе од една година до изборите. Што се однесува пак до отворените листи на локалните избори, имаме цели две години до тогаш. Каде се тогаш аргументите за оспорување на легитимноста на нашите предлози? Им се обраќаме јавно на колегите од ВМРО-ДПМНЕ и од ДУИ да прифатат разговор на сите со сите, и заеднички, ни за аргументирана дебата, без блокади, да дојдеме до заеднички решенија во интерес на демократијата и на македонските граѓани. Ни случајно. Ние самите го иницировме, а кога му се обративме, он прифати разговор и ги прифати нашите аргументи и даде поддршка. Впрочем, тоа беше во склад и со програмата на СДСМ и ние, како оние кои што бевме во коалиција предизборна, токму тоа го имавме предвид кога влегувавме во коалиција. Тоа беше дел од коалициониот договор и ние апсолутно го очекувавме поддржувањето од нивна страна. Точно така, ги повикуваме колегите да ги повлечат амандманите и да се однесуваме сите принципиелно, колегијално, да не удостојат со разговор и заеднички договор што да се прави понатаму и да напоменеме, зад ова стојат, значи, 17 предлагачи. 12 плюс 6. И дополнително, исто така, стои целата пратеничка група од СДСМ. Значи, за ова во моментот беа изјаснети, ако не се лажам, 59 пратеници, неколку беа на пат, вкупно има мнозинство од 65 пратеници кои што стојат и ја би ги поддржале и двата закона. Мислам дека тоа не треба да се игнорира. А и самите тие 17 пратеници, тоа е повеќе од 15% од парламентот како предлагачи почетни. Мислам дека се тоа релевантни бројки и не може да се каже дека две партии се повеќе битни од други партии, поголеми или помали. Сепак, мнозинството во овој парламент стои за вакви демократски измени.